Дека фалат некој да отвориме другото. Сите ли се таму? Абе, ги има повеќе, не е толку страшно. Снимаш без мене. Почитувани, само што пристигна екипата на ДПД Кочани од своето патување во соседна Република Србија, каде што учествувавме на ВИП натпреварот Петроварадин 2024 година, кој се одржува по четврти пат, а за нас беше трет меѓународен натпревар од ваков карактер. На натпреварот настапија 21 екипа од Србија, Македонија, Босна и Херцеговина, Словенија и Хрватска. Значи, тоа беше една изузетно силна конкуренција, во која ние настапивме со две екипи и нашата втора екипа освои прво место, додека првата екипа освои шесто место, што исто така е еден голем успех. Сите натпревари, односно сите пет полигона од различни карактери, различна тежина, беа на Петроварадинската тврдина и морам да истакнам дека времето беше пеколно топло, а со нашата опрема и сите овие захтевни вежби стварно беше напорно, како физички, така и психички, но тимот покажа една сила која беше потребна за да, еве, овој пехар покрај сите друштва кои учествуваа, а претежно беа многу постари друштва, позрели, поискусни од нас, ние докажавме дека, еве, и по 3 години постоење со една желба, ентузијазам кој сѐ уште владее во друштвото помеѓу сите членови, можеме да донесеме добри резултати. Колку членови бевте од Кочани, од вашето друштво? Осум членови бевме, значи тоа се две екипи по четири члена, тоа е услов за учество на еден ваков натпревар.